Така, се враќаме во живо, настрана малку темата околу коронавирусот, следува првото гостување на младите и амбициозните ученици од Средното училиште Орце Николов, кои што ги споменав пред околу еден час. Споменав дека доаѓаат од Сдруженијето Орце Talks. Јас, како што сватив, поентата на самото Сдружение е дискутирање на футуристички теми, филозофски, научни теми. Ако не е така, ќе ме сугерираат секако денешните гости. Николија Пехчевска, Матеа Танасовска и Адриан Алексов. Добро утро, дечки. Добро утро. Како сте? Прекрасно. Много обожавам, кога ќе ми дојде моментот, после најавата се прашам како сте. Да, Орце Talks, ни пишавте на нашиот официален Инстаграм профил и баш симпатично ни делуваше. И мене ми е чудно како се уште и многумина од нас и не зна за самото Сдружение. Па ете, првото прашање ќе ми биде што представа Орце Talks, нели да им го представиме на самите гледачи. Кој сака прв тој? Добро, вака. Орце Talks представува една младинска иницијатива која што се грижи за подигање на критичкото мислење меѓу младите. Ние се обидуваме да ставиме акцент, како што рече на почетокот, на одредени обштествени, научни, филозофски теми. Да. Ние се обидуваме да решиме некои дилеми кои што се и од научен карактер, меѓутоа и од социоекономски, социополитички и слично поле. Воедно, ние ова го правиме преку организирање на различни дискусии. Настанов иницијативата започна во 2017 година, го започна Андријана Печиновска Печ. До сега сме обработувале многу теми, од дозвола за родителство, до што ме прави тоа мене јас, и сега ева колонизација на Марс. Доста сериозни теми, мене ми интересира, бидејќи нели сте млади, пак ќе споменам сериозни теми, која е целта на самите теми? Па ова е настан кој всушност го организираат младите за младите, на некој начин си ги пренесуваме знаењата. Целта е да се оформи критичко мислење кај младите и да можат на полесен начин да оформат свој став, бидејќи секојдневно сме изложени на најразлични информации кои не секогаш се точни благодарение на интернетот. Па вака на некој начин младите имаат можност да оформат свое критичко мислење и да оформат свои ставови кои ќе бидат базирани на точни факти кои тие ќе ги добијат благодарение на нашите настани. Да, Андријан, кажи ми од колку луѓе ви се состои вашето здружение? Па здружението од сите години од Орце, од прва, втора, трета и четврта. И се трудиме да ангажираме што повеќе души, да се собереме што повеќе, бидејќи колку повеќе сме, толку е подобро. Може повеќе теми се опфатат, повеќе мислења се подобри нештото. Конкретно сега мислам дека сме 8 души. 9. Да, и се трудиме да организираме феноменален настан. Да, мене ме интересира нешто, успеав да забележам од фотографии, од видеа на социјалните мрежи, како изгледа тоа? Бина поставена и вие помеѓу вас, вие што сте 9 дискутирате или имаат право и оние што доаѓаат како гледачи? Па зависи, обично до сега настаните биле правени така што организаторите, односно ние средношколците, зборуваме со публиката на одредени теми, но секако има интеракција страна публиката. Тоа ме интересира. Да, обично, но сепак имаме или пак многу одредени говорници кои имаат доволно знаење за да може да ја пренесат темата. Да, пренесат темата. Но овој пат е концептот поинаков. Овој пат ние немаме никаков удел во водењето на дискусијата, туку се ќе биде на публиката, со мала помош нели наша за да ги информираме на темата. Да, ќе го споменеме настанот што се случува денеска. Оставете ми малку прашања да ви поставам, интересира сега. Да, дискутирате на теми од филозофија, наука, футуристички теми. Зошто еве баш такви теми, зошто не сте се одлучиле за забава, за спорт, например? Вака, веруваме дека и спортот и сите оние секојдневни активности како што се забава, идење по кафиња и слично се доста важни за градење на една личност, нели стекнување на улично знаење и на оној здрав живот. Меѓутоа кај нас имаме забележано дека има многу недостаток на критичката мисла. Многу е важно децата да знаат како да ги впиваат информациите што ги добиваат. Важно е да се прави разлика и помеѓу тоа што се лажни вести, што е вистина. Меѓутоа и да се има едно поголемо гледиште, еден поразличен пристап кон светот. Ваквите теми, кривање на вакви дискусии се многу важни затоа што младите почнуваат да размислуваат и потоа малку пред да
пристапот кон одреден проблем се размислуваат. А и воедно е многу важно затоа што на ваков начин им даваме платформа на младите, каде што ќе може да се изразат нешто што верувате и ако мислите дека не ви треба, кога ќе добиете збор, која ќе можете да се искажете себе си, се чувствувате многу онака валидно, така. Се чувствувате важно. Да, мене ми исто многу драго како млад човек и се согласите со мене дека многу ретко едно младо дете од 15, 16, 14, 18, 17 години многу тешко доаѓа до збор на еве вакви сериозни теми да си го искаже својот став и ова е вистински начин што го правите и ми се допаѓа. Е сега дали имате помош во изборот на самите теми цело на нели секако професорите? Обично се собираме сите заедно. И со професорите или? Не, ние се собираме, ние што сме учесници во организацијата и дискутираме кои теми би биле најинтересни и на некој начин се определуваме, гласаме за која тема, но сепак имаме и, например, јас се консултирав со професорка. Добро. И таа ни кажа дека е окей, темата интересна е. И најверојатно ќе има неколку професорки од Дорце што ќе дојдат и учествуваат на настанот да пратат да видат. Значи имате поддршка од самите да. Професори, тоа е и потребно ви е реално. Ете, спомена тема да ја најавам јас нема да ја најавам, ќе оставам на вас. Споменавме нешто околу Марс. Еве Рима направив, слободно вие сте можете да се најавите денешната тема, впрочем 27-ми денеска 18:30 часот е настанот. Да, настанот ќе се одржи во холот на нашето училиште гимназија Урца Николов. Ќе се зборува, како што знаете, за колонизација на Марс, меѓутоа, многу е важно да се знае дека ние не зборуваме како ќе стигнеме до Марс, туку предпоставувајќи дека технологијата постои, а на нашето човештво му предстојат многу закани од глобално затоплување, од војни, од различни болести, кои сто луѓе ние би ги пратиле на Марс, бидејќи капацитетот е толку ни дозволува да пратиме само 100 луѓе, би ги пратиле на Марс со цел да се зачува човештвото. Нели нема да се дискутира име и презиме, ама каков тип на луѓе би се пратиле. Тоа би била едната дискусија, паралелно на тоа втората група би зборувала за кои би била правилата на Марс. Знаете, на Марс би добила нова шанса за почеток, дали ќе продолжиме со истите политички системи, дали ќе со истата хиерархија, да учиме од грешките, да се вратиме малку наназад, што сме сгрешиле како човештво, што не довело до овој момент каде што ние веќе имаме огромни глечери што се топат, за да можеме да не дозволиме да ни се случи нешто повторно. Ваков видна тема е велично, јас имам гледано и во филмови, мислам дека е така. Кажете ми, вие си ја креирате сами идејата, па после тоа оставате на самите ученици да ја дискутираат? Всушност, темата не настанува самите нас, туку од некои влијанија кои ги имам вакво филмови или серии. И така всушност настанува секоја тема најчесто, посебно оваа тема. Додека пак за оваа тема оставивме, како што кажавте, да другите да водат, односно учесниците, каде што ние претходно преку кратко видео кои исто го прават ученици од Дорце, ги информираме за колонизацијата, како дошло до колонизацијата, како би изгледал животот на Марс, зашто всушност би се населила на Марс. И понатаму си ќе оставиме во нивни раце преку прашања кои ние ќе ги зачнеме за да започне која дебата. Ево последното прашање што го спомена околу Марс, сакам јас да ве прашам вас. Според вас, како би изгледал животот еве на Марс? Кога би... Еве, вие сте филозофи, објаснете ми, мене ме интересира. Како според вас, дали ќе летаме, дали ќе имам, јас сум гледал на филмови, домови што се на некој брда, ама лета, буквално лебдат. Поради гравитација, нели? Тоа очекуваме да го дознаеме вечер на дискусијата за тоа дали би се сменил политичкиот систем, дали животот ќе биде ист, дали истите функции луѓето што ги имаат тука ќе ги имаат и на Марс, дали едноставно се ќе. Меѓутоа ние се стремиме кон едно поутопично општество. Ние би сакале на Марс човекот да се оттргне од сите стереотипи, од сите предрасуди, од уније сегрегации, би сакале човекот да се отстрани од оној, не знам, догматски капиталистички начин на живење, да биде по-слободоумен, за човекот да биде посреќен. Еве, веќе кога ќе се разлабочиме малку повеќе во идејата, мене ми доаѓа мисла во главата, дали во тие 100 од целиот свет ќе има простор за македонец? Тоа е една подтема што ми сака да се дискутира. Како би одлучиле кои луѓе ќе ги пратиме на Марс? Зашто има
политичари кои би одлучиле кои да одат, ама што се случува со тие луѓе што ќе останат? Дали нивното право е скратено да бидат пратени на да имаат право на живот? Да, и... извините, прекинав, во филмови ве сум гледал само богатите дека ќе платат да. Некој си вид на карта од милиарда евра, колку и да, и тие ќе добијат карта. Сега како ќе се категоризира по изглед, по... Каква е вашата замисла? Нашата идеја беше да се одберат 100 луѓе кои ќе одат на Марс според нивната функција и што се би направиле за планетата и за подобриот живот таму. Така да не е важно изгледот, ни богатството, материалните корисни. Вредности, никако туку нивната корист за обштеството. Да. Ме интересира на самот настан, кој смее да дојде? Дали само вашите соученици и дали се плаќа карта или како ви е принципот на работа? Па, номинациот настан сакавме да воведеме да влезе да биде преку рециклирани батерии, батерии што не се користат или пластични шишења. Ама тоа, овој настан не го организиравме. И настанот е отворен до сите луѓе кои сакаат што се заинтересирани, ама акцент е дадено на средношколците. Да, значи родителите можат да присуствуваат, но само да слушаат и да гледаат. Да. Така, уште едно прашање во интерес на времето, дали на самиот настан ќе се разговара и дебатира на некои други теми или се става акцент на само оваа тема? Ова сега што го спомнавме, или двете паралелни дискусии побрзани со Марс. Идејата е двете групи да се работуваат меѓу себе, да се поттикнуваат или да преговараат, ај вие пратете ги овие луѓе, ние ќе ви дадеме вакви правила на Марс. Епа, ај не вие напрете ги овие правила за да одговараат со потребите на овие луѓе. Во принцип, се ќе се сведува на животот на Марс. А следен настан што ќе биде исто на крајот од следниот месец, ќе има нешто друго за дебатирање. Да, заборавив да ве прашам уште тоа, колку често има вакви настани? Еднаш месечно. Еднаш месечно, секој месец. Да. Па не баш секој, ама за трудиме да биде. Да, тешко ли е да се подготви вакви настани? Па со оглед на тоа што сме тинејџери, што сите моментално имаме... И си излага на кафе, да, треба да се видиш со дечко ти. Не само тоа, туку и сме, ние пред се во тима сме активисти и сите се трудиме да бидеме по-обштествени свесни и сме буквално на сите страни. Меѓутоа се наоѓа време, а и плюс учењето да не зборуваме, како и да желбата е најважна, се трудиме да дадеме се од себе, имаме и пријатели кои што ни помагаат во организирање. Ве молам камера, драги гледачи, мислам дека тинеџерскиот живот сите го знаеме колку е тежок и едноставно секој ден си имаме работа и јас сум си се уште тинеџер, ако имам 21, али како беше за тинеџер? 19. Отидов јас остарен, драги гледачи. Да, ви се заблагодарувам за гостувањето, се надевам дека си ја промовиравте дели програмата и ви посакувам многу успех и да трајава многу долго, па и на следните генерации да го нели да го давате овој занет, ќе кажам. Благодарам многу и на вас на поканата. Да. Драги гледачи, сега продолжуваме со шоу-бизнис вестите, да видиме што е најактуелно во текот на вчерашниот ден или во овие 2-3 дена.